Во недела, граѓаните од пет општини во источниот дел на земјата, Пробиштип, Кочани, Виница, Македонска Каменица и Чешиново Облешево, повторно ќе излезат на гласање за да ги изберат своите градоначалници во вториот круг од локалните избори 2025. Во сабота ќе гласаат болните и изнемоштени лица, како и затворениците и оние во домашен притвор со прифатени пријави од општинските изборни комисии. Во источниот регион најголем интерес се очекува во Кочани, каде со 35.503 регистрирани гласачи ќе избираат меѓу Влатко Грозданов, поддржан од ВМРО-ДПМНЕ, и независниот Венко Крстевски. Во Виница избирачи ќе одлучуваат помеѓу Гоце Милевски од СДСМ и Митко Костадиновски од коалицијата Твоја Македонија на ВМРО-ДПМНЕ. Пробиштип, по првиот изборен круг и разлика од само 30 гласа, ќе избираат помеѓу Тони Тоневски од ВМРО-ДПМНЕ и Драган Анастасов од СДСМ. Во вториот круг во Македонска Каменица продолжуваат Соња Стаменкова од СДСМ и Димчо Атанасовски од ВМРО-ДПМНЕ. Чешиново Облешево со 5068 гласачи ќе ја даваат довербата на Горанчо Крстев од СДСМ или на Јорданче Костадинов од ВМРО-ДПМНЕ. Според Државната изборна комисија, изборниот процес ќе го следат вкупно 1569 набљудувачи, од кои 904 домашни и 651 меѓународни.